Во текот на изминатиот викенд се регистрирани два нови случаи и двајца оздравени пациенти на COVID-19 на територијата на Велес и Велешко, но бројката на ниво на целата држава се уште е загрижувачки и трицифрена. Во текот на деновите сабота и недела се регистрирани вкупно 228 нови случаи, а починаа 9 лица. Надлежните институции апелираат сите граѓани без исклучок да ги почитуваат мерките за заштита, како што се носењето маска, мијењето на раце, одржувањето дистанца од 2 метри и забранетото групирање. На 14 август беше извршено третото авионско прскање против комарци. Компанијата Бонијер од Куманово го изврши истото на територијата на општина Велес. Како што известува локалната власт, производот е одобрен од Бирото за лекови за употреба во јавен простор кој што не е штетен за луѓето. Полнењето на авионот и прскањето на подрачјето на општината било изведено под надзор на стручно лице од Центарот за јавно здравје Велес. Како што извести градоначалникот на општина Велес Аце Коцевски, и овој викенд извршил увид на повеќе градежни места на територијата на Велес и Велешко. Тој ја информираше јавноста дека е започната реконструкцијата на улица Богдан Прличков. Се работи на санирање на штетите од навремето кон Бела вода и кон Сливник. Градоначалникот Коцевски дополни дека продолжуваат работите за изградба на систем за поврзување на отовица на градската водоводна мрежа, но исподели фотографии од првата плажа на езеро Младост, на кој што можеме да констатираме дека велешани ги почитуваат препораките за држењето дистанца.